светиот ден и Линден. 2 август 1903. Турците ги победивме. Македонија се крена против повеќевековното робство. Нека бидам убиен овој леовер и оваа дама што ги целива на правелекашо светот на такшество. И ја создаде Крушевската република. Република! Овде! На Балканот! Во петок, крвавата борба за слобода. Слобода или смрт? Во историскиот спектакл. Нека ни е среќна и вековита. Слободата. Републиката во пламен.